Стихови су различен емотивен набој. Перо кое допира дотаму каде што не може да допре никој. Беа само дел од промотивните белешки дадени за двете нови книги на поетесата Лилјана Пицова-Илиевска со наслов «Јужен глас» и «Севда и гревот на Јов». Здруженијето за наука, литература, култура и уметност Иван Василевски во соработка со Центарот за култура Антон Панов го организираа поетското дружење со делата на Илиевска. Муките на перото е толку голема, која може да добре онаму каде не успева раката. Може да ги соедини истокот и западот, небото и земјата. Излив на емоција одсликуваат поезијата спакувана во стихозбирката «Севда и гревот на Јов» од Лилјана Пецова-Илиевска. Безбројни компарации и вруток од стилски обележија ја доловуваат незината убавина, метаморфозирајќи ја во еликсир кој ќе ја разлеби мислата на читателот. Во незините песни, љубовта е таа која е доминантна. Таа го издигнува човекот дури до небеси, но истовремено може да го спушти толку ниско, за да не биде забележен од никого. Човекот може би е центарот во незините песни, неговиот карактер и неговата димензија. Човекот е оној кој страда, но истиот има моќ да ги направи и другите страдалници. Според промоторот Мицева, творештвото е огледало на авторот. Колку и стиховите да не се лични приказни, сепак силата што тие ја носат е произлезена од творецот и тој своето тело, целиот, се дал да биде инструмент на раѓање на песната. Сензибилитетот на песните во оваа збирка варира од најбендетски копнеш преку младешко бунтовништво до зрела емоција и метафизичка филозофија. Токму затоа, заради овие чувства што испликуваат во нас додека сме нурнати во песната, делото, кога и да треба да зборувам за некоја книга, имам неодолива потреба да кажам нешто и за неговиот автор. Да се извлече паралела помеѓу делата и авторите е важен дел од разбирањето на уметноста. Најверојатно, како и секој друг читател, не скопатка некоја љубопитно перце кружили сумот, ги разлетува мислите да разбереме кој е човекот кој што застанал за една книга. Поетесата Илиевска истакна дека на овој начин човек станува она што не е, а сака да биде. Јас се надевам дека ќе најдете многу поинакви толкувања од сите оние што беа кажани вечера. И да ги побиете сите мои замисли дека воопшто една песна може да изгледа така како што е напишана. Само тогаш ќе бидам комплетно исполнета. Ви благодарам најмногу затоа што потикнавте голем дел од мене. Потикнавте да навистина на човек му треба огромна поддршка за да стане она што не е или за да биде она што претходно бил или допрва ќе биде. Лилјана Пецова-Илиевска е магистер на филолошки науки. Долгогодишно работно искуство има во Министерството за внатрешни работи од областта на меѓународната соработка и интеграција, како и неколку години во Дирекцијата за заштита на лични податоци, автор и коавтор на повеќе истражувања, анализи и медиумски текстови од областите во кои работи. Особен интерес е книжевноста и компаративните анализи од структуралистички аспект.